Здраво живо. Здраво живо. Која година е на Так Так фестивал? Четврта година. Четврта година. Така е. Како пројдовте првите три? Па одлично, со оглед на тоа што ја исполнуваме визијата на фестивалот, не само во оној квантитативен дел на, нели, да броиме колку учесници, колку гости сме имали, колку посетители, нас не прави среќни колку бендови сме промовирале, колку награди сме поделиле, колку од тие бендови сѐ уште опстојуваат и се активни. Тоа ни е најдрагото нешто и оние соработки кои што почнуваме да ги правиме со меѓународните фестивали кои што веќе не препознаваат, не прави среќни и не прави горди да мислиме дека сме на правиот пат во она што го правиме. Овој фестивал е посветен на Трајко Каров. Така е. Го посветуваме на Трајко Каров, поводот не беше баш толку добар да го споделиме, ајде. Кажеме, неколку месеци после смртта на Трајко Каров го организиравме првиот Так Так фестивал и ете, ја продолжуваме неговата мисија. Човекот кој што важи за еден од најдобрите бубњари кои што ги имала Македонија и човек кој што промовирал голем дел од бендовите кои што денес се сѐ уште актуелни и оние од помлада генерација кои што биле промовирани, ја наследуваме неговата мисија и го правиме тоа што он го прави. Трајко да препознае од младите? Апсолутно, апсолутно. Голем дел од оние кои што сега се актуелни се дел од неговата школа, од неговите бендови. Па мислам дека кој да го кажеме нема да згрешиме дека бил дел од неговата школа. За четвртава година кои ви се премиални, тоест гости, учесници? Така, имаме неколку учесници, од Скопје ни доаѓаат Коцка Лед и The Brothers Band. The Brothers Band е еден интересен состав во кој членуваат Венко Серафимовски, Бубо Каров и една нивна весела дружина, одбрана дружина од поранешни музичари кои што свиреле во познати скопски бендови. Од Штип ни доаѓаат Црна точка, ги паметиме сите по нивниот легендарен хит Баба Като. Од Кавадарци ги имаме Паја бенд, бенд кој што можеби не остави голем опус, но ја остави една легендарна песна посветена на некоја си Роза. Песната се вика Роза на Паја бенд и е апсолутен хит во тиквешијата, па и пошироко веќе, затоа што песната живее еве 20-тина години по нејзиното отпејување. И секако минатогодишните победници Chromatic Point, кои со полчасовен 30 минути концерт ќе ги најават главните звезди на вечерта Фолтин. Так Так е демо фестивал. Главната идеја е да бидеме демо фестивал, но и да го споиме она младоста со искуството. Затоа го имаме и тој ревијален дел во кој поголем дел му припаѓа на оние кои што порано ја креирале македонската сцена, да ја направиме таа синтеза помеѓу младите и младоста, енергијата со искуството, да ги споделиме сите тие приказни, убави приказни кои што се случувале некогаш и кои што да ги најавиме оние кои што ќе ни следуваат во иднина. Кои бендови го пројдоа филтерот? Оваа година имаме девет бендови. Не би сакал, не би можел да ги набројам сите, затоа што станува збор за бендови од цела Македонија, кои што, ајде да не речеме дека се аноними и нема да значат нивните имиња, но верувам дека ќе биде подобро доколку ги дојдете во Кавадарци да ги слушнете и да се уверите во тоа што се и кои се тие и да станете дел од нивните следбеници. Каде се случува? Градски базен Кавадарци, сабота, 5 септември, 21 час. Карта? Влезница 100 денари. Топче. Наравно. Винце ќе има, ракија? Винце и ракија, ако не дојдете во Кавадарци, никој не ви даде, значи не сте биле во Кавадарци, толку го не готиме. Градот Кавадарци со посебна чест и задоволство ви го најавува четвртото издание на најголемиот македонски демо фестивал Тк Так Фест. Официјалната програма ја сочинуваат натпревар на демо бендови и концертни настапи на Коцка Лед, Црна точка, The Brothers Band, Experience, Chromatic Point, Паја Band, Фолтин и диџеј Дане Манџиковски. Сабота, 5 септември, Ал Пачино, градски базен Кавадарци. Старт 21 часот. Тк Так Фест, затоа што животот е рок н рол.